Нема ниту еден земјоделец на возраст до 40 години од југоисточниот регион кој ќе користи 10.000 евра од последниот повик помош за млади земјоделци за започнување на земјоделска дејност. На неодамна потпишаните 102 договори, најмногу млади земјоделци што ќе користат државна помош има од Пелагонискиот, 28, во Источниот, 24, Скопскиот, 21 и Вардарскиот регион, 12 млади земјоделци. Во останатите, многу помалку, додека во Југоисточниот регион ниту еден млад земјоделец. Имаше апликации од Југоисточниот регион, но не беа соодветни според повикот од мерката 112, информира од Платежната агенција. Земјоделските здруженија алармираат дека треба поголема грижа за агросекторот, бидејќи старосната граница на земјоделците е се поголема, а многу млади не сакаат да се занимаваат со земјоделство. Веќе сведоци сме дека има се помали површини засадени со земјоделски култури. Голем број од земјоделските производители веќе ги прават последните чекори, тој репроматеријал што го имаат, го трошат. И тука пак ќе кажам, станува збор веќе за производители во поодминати години, додека младите земјоделски производители 90-95% го бараат спасот или во други дејности, или надвор од државата. Мислам дека, пак ќе кажеме дека мора да се води некоја грижа за нашиот земјоделски производител. Поддршката на младите земјоделци оваа година ќе биде до 20.000 евра. Со овие средства тие ќе може да набават опрема, механизација или да отпочнат земјоделски бизнис, кажа на истекот од минатата година министерот за земјоделство Трајан Димковски, кој очекува развој на руралните средини. Следниот повик кој што се планира ќе биде на износот од 20.000 евра. До 20.000. Со поддршка на младите ќе се придонесе секако и за развој на руралните средини, вработувањето преку отварање на сопствен бизнис на младите луѓе, внесување на нови и модерни технологии, што крајно ќе резултираат со зголемено производство. До сега државата има склучено 526 договори за инвестиции во аграрот преку мерката Млад земјоделец. Од југоистокот, според нашите информации, од истата мерка низ сите повици, средства имаат искористено само околу дваесетина млади фармери, иако претставува најградинарскиот регион во државата.